Господи Исусе Христе, Сине Божи, помилуј ме грешного. Во името на Отца и Сина и Светиот Дух. Амин. Возлюбени во Христа Бога, браќа и сестри. Денешното свето Евангелие напишано од раката на светиот апостол и евангелист Матеј, ни соочува во првиот дел од евангелската перикопа со прашање кое што му е поставено на Христа Господа за одговор. А во вториот дел од истата одломена евангелска, Христос е тој кој што поставува прашање. Во првиот дел светот евангелист Матеј учествува во разрешување на една морално-аскетска дилема, а во вториот дел станува збор за едно мощно сложено догматско прашање, табу тема и целосна енигма за старозаветниот човек и за старозаветната библиска теологија. Во првиот случај на Христа Господа му приоѓа еден млад човек кој што им припаѓа на фарисеите. Фарисеите се евреи, ама ако можам така да се изразам, еден вид интелектуален крем на еврејскиот народ. Луѓе од книга, од читање, од наука. Самиот млад човек е човек кој што завршил високи школи и сосема тесно се насочил кон правните науки. Значи, млад правник, специјалист за еврејскиот закон. Тоа предпоставува дека тој човек правничките прашања ги знае многу добро, народските, да се изразам, ги има во малечкото, одговорите ги има во малечкото прст. Но и покрај тоа, тој му приоѓа на Христа Господа и му поставува едно прашање за кое што однапред знаеме дека чиј одговор го знае. Но Христа Господа го прашува со намера да го искуша, да го провери кој, каков е, како размисли. И дали има одговор на тоа прашање. Дали го има всушност одговорот што тој млад човек го знае. Прашањето што младиот правник фарисеј го поставува на Христа е следното. Учител, кој закон е најголем? Која заповед, поточно, во законот еврејски е најголем? Христос, кој што е единствен, вистински срце вледец, познавач на срцата човечки, однапред ја знаеше намерата на момчето што го постави тоа прашање. И веднаш му одговори. Најголема заповед во законот на нашата вера е љуби го Господа свој со сето срце свое, со сета душа своја и со сиот разум свој. Така треба човекот да го љуби Бога. Затоа таа заповед е најголема во закон. А потом има уште една која што е многу слична на прва. Да го љубиш ближниот свој како што се сакаш сам себе. Заклучокот што го дава Христос откако го дава одговорот на прашањето е следното. Повторно му се обраќа на младиот правник. Сиот закон и сите пророци се поставени врз основите на овие две заповеди. И сега доаѓаме во ситуација да повториме дел од беседата што ја кажавме минатата недела. А и никогаш повторањата не се штети. Repetitio est mater studiorum. Зошто овие две заповеди Христос ги става над законот? Зошто му вели дека законот и пророците се темелат врз овие заповеди? Затоа што во овие две заповеди е содржана љубов. За љубовта многу пати сме кажани дека е синоним за именката живот. Че кажете ли љубам или живеам, љубиш или живееш, исто си кажа. Каде што љубов нема живот, ниту живот има таму каде што љубов нема. Значи, љубовта, најмили мои, се става баш вчера сон. Билјана читатме еден текст, во кој што еден отец на црквата прави разлика помеѓу поимите пречка и препрека. Според него, пречката не е исто што препреката, бидејќи е премостива, а препреката е нешто што не може да се премости. Помеѓу оној што премостува и другиот крај од бездната, постои непремостива хијатус, празнина. Така, возлюбени мои, и љубовта е несведлива на закон. Тоа го кажува светиот апостол Павле, многу просто, едноставно. Според него, законот е словото, голото слово, а на голото слово од законот, животот на човекот не сме да се сведе и не сме во рамките на словото што убива животот на човекот да биде заробен. бидејќи зарад љубовта човекот е секогаш над закон. Законот е средство за да се постигне целта. А и според истиот Отец, за кој што пред малку зборував, и целта не е плафонот на човечкиот живот, туку возвишеност. Целта на човекот е да ги постигне возвишените димензии од неговото метафизичко, односно есхатолошко постоење. А возвишеността на животот, кон која што и до која што води целта, е неостварлива без љубовта. Затоа Свети апостол Павле ни препорачува не законот што убива, туку духот од словото на закон. Во случајот, духот од словото на законот во евангелското четиво што денеска го читаме, е љубовта. Љубовта е таа која што ни ги открива целосните, недимензионалните димензии на се што раката Господња создава. Па и она што ни изгледа ограничено, смртно, пропадливо, е нешто што од Бога создадено за да совлада, за да ги совлада законитостите на минливоста и менливоста, а тоа значи смртта. Се треба смртта да ја победи и ништо тоа што постои не све да биде победено од смрт. После ова кажување Христово, младиот човек нема веќе зашто да расправа со Христос. Во неговиот ум настапил ред. Се било подредено. Но тоа што не знаел се уште точно, било прашањето, а со кого тој разговар? Бидејќи старозаветниот човек современ на Христа Господа, го следел Христа, го слушал, ја уживал љубовта Божја, наоѓал излекување, се причестувал со самата смисла на живот. Но не знаел точно кој е тој, кој е Христос. Секојаш која ќе ги прашале, што мислите, кој е тој? Ќе предпоставувале дека голем пророк, лекар, учител. Ама, според нив, тој не бил ништо подруго од секој друг човек што е од мајка роден. Тоа што го издвојувало Христа од другите смртници, биде посебните пророчки дарби, кои што тие ги откривале водејќи дијалог со нив. И затоа Христос во втората половина од денешното евангелско читиво ги прашува повторно, а што мислите? Кој е Христос? А тој стои пред и ги прашува за себе си. И ќе му одговара, син Давидов. А како е можно, им вели Христос, Давид, ако е татко на Христос, својот син да го нарече Господ на мојот Господ. Како е правилно? Како е можно ако си работи за син по тело? Во овој дијалог со евреите Христос ги подготвува за она што отпосле ќе го осознаат, дека тој не е само човек и не е само пророк. Тој е и тоа, бидејќи е вистински човек, бидејќи е вистински пророк и поголем од сите пророци, ама е и вистински Бог истовремено. Ева второто ќе го осознаат откако Христос ќе ја победи смртта, откако ќе воскресне во третиот ден од мртвите. Тогаш богочовечката димензија на Христовата личност ќе им стане целосно јасно. Ние, браќи и сестри, гледајте со колкава јасност во знаењето и познавањето на Христос живее. Се ни е кажано и се ни е знаено. Ама малкумина од нас сакаат да дојдат со љубов до вистинското познавање на Христа Богочовече. Иако сме родени како христијани и крстени со вода и дух, нема ни грижа за љубеноста во волшебствата на светот во кој што живееме. Ни го одвлекува вниманието од тоа што е, за повторно ќе го цитирам светиот апостол Павле, е што ни е единствено на полза. И заборавајќи дека овој преубав свет од Бога создаден, за толку повеќе ќе го возлюбиме. Ако го љубиме, ако го сакаме, гледајќи го и спознавајќи го низ призмата на Христовата богочовечка личност. Амин. Во телото на Христос влегува и телото на овој свет.